имаме конструктивен состанок предводен од премиерот господинот Зоран Заев. Значи имаме конкретен предлог за покачување на платите и јас би кажал дека ова е историско покачување на платите во дејноста образование, така што конкретниот предлог е од април месец платите да бидат покачени за дополнителни 10% во дејноста образование, почнувајќи од основно, средно, високо и наука. Така што во 2018 сме имале 5% покачување на платите, во 2019 од септемвриската плата со дополнителни 5% покачување на платите и априлската плата ќе биде во 2020 со 10% покачување на платите дополнително, значи процентно покачување на платите.